Почитувани гледачи, добар ден, добра вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Полн погодок. Сезона број 9, емисија број 63, јас сум вашиот домаќин Игор Александрович. Уште еден нов понеделник, уште една нова емисија, нели, и се надевам дека и овој пат ќе останете на каналот на телевизија Сонце. Пред да започнеме емисијата, нешто слично како и минатата емисија, ќе биде оваа емисија, а и такво ќе биде отварањето, односно, во време на политички кампањи, гледам дека многу партии, функционери, спортисти, бивши спортисти и така натаму се загрижени за спортот. И ова, знаете како, следи низ процеси години, поминат изборни кампањи и само е пресликување на една иста работа. Што се правело, како се правело, како се градело и така натаму. И сега еднава партија вели дека ќе направиме ова, ќе направиме тоа, ќе направиме све за спортот. Другава партија вели, знаете ли ние што направивме сега додека бевме на власт? Инфраструктура, медал добивме, ова направивме, она. Значи, тоа е можда и добро да се сними од кампањите, да се извади. И денеска видов една интересна платена, како да кажам, промоција на Министерката за култура, како објаснува за спорт. Изместена вредност, меѓутоа во ред. И знаете, кога се политички кампањи, спортот на сите е на прво место. И сега ви ги кажав од прилика за двете големи партии. Меѓутоа, они барем го спомнуваат спортот. Тај што лажат и партал прават, партал прават. Меѓутоа, што е со другија партии, кај што спортот воопшто не го спомнуваат, како да не постои во уставот на Република Македонија, како да не е една од најважните споредни работи во човештвото. Како да не ни е пример, нели, милионите слики, милионите успешни приказни во спортот, па така некако е иземен. И се е чудно како сите се грижат за спортот во време на политички кампањи, и кога ќе дојдат на тие, да речем, функции во спортот, без разлика дали политичка или неполитичка, дошле на таа позиција или на некоја федерација или не знам што и така натаму, луѓето се менуваат. Дали тоа го носи функцијата за така да луѓето се менуваат, не знам. Меѓутоа е загрижувачки она што се случува во низ кампањи. Земете ги последните 4 избори, изборни процеси, погледнете ги кампањите, погледнете ги политичките партии, погледнете ги што говорат за спортот во време на кампања. Многу интересен феномен е тоа кој треба да биде, би рекол, сериозно подложен на анализа. Ако некој смета дека ова што го говориме во отварањето на оваа 63-та емисија на Полн погодок во 9-та сезона е погрешно, тогаш објаснете ни зошто е погрешен овој наратив кој го говориме. Зошто го велиме тоа? Бидејќи и најголемите непријатели во Македонија, спортскиот интерес ги има споено. Тоа може да се случи и утре, и задутре, а веќе претходно на многу пати се има случено. Како што и обратно ги има скарувано. Во време кога имаме нелегални изборни процеси, што на федерации, што непостапување на државен орган за спорт како што треба по правила и прописи кои наводно не знаат дека тоа треба да го работат. Најсвеж пример Македонски олимписки комитет. Сметам дека позагрижувачки за партиите треба да биде тоа во кампањите да го искажат, отколку да кажуваат и ветуваат едниве, ќе видите ние каков план имаме за спорт, или другиве, кои се на власт, велат, вие не знаете со нас дека спортот цвета. И немаше да биде вакво отварањево ако од Министерката за култура денеска не најдов на една платена реклама која го објаснува спортот во нивното владење, колку тие многу направиле за спортот. Катастрофално лошо и разочарувачки. И втора емисија која непланирано ја отварам на начин кој не треба.
Меѓутоа, тука сме да подсетиме. Одиме со стандардниот дел на помпогодок, односно со прва лига. Режија одиме со резултати од одиграното 27-мо коло на првата македонска фудбалска лига, односно нели анализа на самите резултати. Прв надпревар, предпоставувам дека тоа ќе биде на Телопот, да. Брера против Воска. Победа извојува на многу тешка, на многу тежок начин, меѓутоа победа вредна 3 бода која полесно ќе даде Брера да диши во остатокот од сезоната. За Воска се уште е комплициран обстанокот, бидејќи е во долниот дел на табелата. Меѓутоа, Воска има надпревар во среда, има предност од 2-0, каде што оди на гостување во Скопје, кај тимот од Ѓорче Петров или фудбалскиот клуб Македонија Ѓорче Петров. Само момент. Во овој дуел младинецот или веќе стандарден првотимец Ѓорѓиевски го постигна победоносниот гол за Струмичани, кој злато вреден, предпоставувам пред очите на Горан Пандев, кој го удостои клубот со негово присуство на овој надпревар, предпоставувам највеќе како мотивација, и на крајот на криштата тоа им се исплатеше. Заслужена победа на крајот на Брера, во сите шанси и нијанси кои го решаваа овој надпревар, или го одлучуваа, ако сакате подобро, меѓутоа, она што е клучно, Воска игра поинаков фудбал со доаѓањето на кормилото на Срдјан Захариевски, и комплименти само за Захариевски, кој и предходно кога бил тренер во македонските клубови оставил исто добар впечаток на добар стратег и добар познавач на фудбалската игра. Вториот надпревар, гостивар Тиквеш, 2:1. Некако насетувавме и во најавата кога кажавме на дуелот гостивар Тиквеш е дека гостивар ќе гледа да го победи овој надпревар, за да имаат и тие помирен тек на надпреварот. Дарежи ја вториот телоп ќе може гостивар Тиквеш, а Тиквеш дека е со мислите во среда. Благодарам. 2:1. Тиквеш рековме дека е со мислите во среда за историско финале во куп. Среда ќе биде, нема да се учи во училиштата во Кавадарци, со тоа што се мобилизира градот за да дојдат до посакуваниот резултат. На Чаир заврши 0:0, ќе биде интересен тој дуел. Што се однесува до надпреварот со гостивар, само подсетија Тиквеш дека се тежок тим за да ги победат, меѓутоа и дека гостувањата оваа сезона од за разлика од минатите сезони многу подобро се прикажуваат отколку минатите сезони, што значи Тиквеш станува еднаков ривал да се победи и дома и гости, што значи дека тамо овие 2-3 години е завршена одлична работа. Заслужена победа на крајот на гостиварчани, веројатно за помирен тек од остатокот од првенството. Во третиот дуел во саботниот термин од 15 часот, Шкупи, подобар од Македонија Ѓорче Петров од 3:1. Шкупи фаворит, демонстрираше брзина, сила и демонстрираше добар фудбал, меѓутоа и покажа дека е многу ранлив. Во ситуација на 2-0 водство, Ѓорчевци постигнаа гол случаен или не случаен на Илиевски. Периодично многу брзо го примија тој трет гол, меѓутоа можда и можеше Ѓорче повеќе да покаже на овој дуел. Дали тоа беше само, не знам, увертира за усреда, ќе видиме, меѓутоа лавовите со овој пораз се на последната позиција на фудбалскиот шампионат и веќе има 6 кола до крајот, каде што веќе мора да се победуваат надпревари ако сакаат да обстанат или да играат бараш за обстанок во прва лига. Од друга страна, Шкупи добро им дојде победата, затоа што се сега само на бот предност, односно бот за останување за Струга, бидејќи и Струга во неделата одигра надпревар со Брегалница,
кој гласеше 2 спрема 2, ќе дојдеме до тоа. Само да ја потврдиме заслужената победа на Шкупи против Ѓорче Петров на домашен терен. Работнички Вардар. 2 спрема 0, бевме на овој надпревар, го следевме случајно или не случајно предходно 2 дена во Македонија англискиот репрезентативец некогашен и легенда на Арсенал, стоперот или штоперот, ако сакате, Сол Кембел, со одреден пријател или човек кој има скаут, кој скаутират млади таленти, со некаква поврзаност од некој македонски познавач на AI технологија, нели модерната интелигенција, за, не знам, пасови, не знам што, дека тоа е добар фудбалер и така натаму. И беше присутен на овој надпревар каде мора да нагласиме една работа. Пет пати си ја бришеше кошулата од тоа колку е нечиста стадионот, арената Тодор Проевски, односно новинарската ложа. Втора работа, во првото полувреме, Вардар беше подобар противник, но не беше, немаше, да речеме, некои 100%-ни изгледни шанси каде што може и да го преломат над преварот. Иако играа со топка, и има ритам. Подобар ривал во првиот дел беше Вардар, несомнено. Во вториот дел, обратна ситуација, видовме еден друг работнички, еден друг Вардар. Вардар до 60-та минута не можеше да се препознае на терен. Во тој момент работнички притискаше и притискаше, односно создаваше цело време некакви прилики или полуприлики, меѓутоа почнаа да играат со топка. Се до измената на Станич, каде што влезе младиот Одоровски, даде еден гол, а потоа и Мазари го постигна вториот гол за конечни 2 спрема 0 и заслужена победа на работнички, каде што освоја, би рекол, златни 3 бода. Вардар нема што да жали, во добар правец и добар ритам е несомнено, меѓутоа, нели, кога се борите за обстанок, секој бод или 3 бода ви се важни, и резултат на крајот на краиштата нема да се памти игра, играта ќе се памти резултатот, односно дали се освоени бодовите. И така ова дерби, каде што за прв пат мора да се пофалат и навивачката група комити, по кој знае кој пат во погодок, секоја чест момци, Алалдавие, некоја цифра, каде што редко видена за македонски услови, можда вкупна некаде заедно на сите трибини имаше околу 5000 гледачи, што е супер. Сега да продолжи ваквиот тренд, не само на овие надпревари на сите, би имале лига посилна, каде што понатаму би збореле и за нашата фудбалска лига, каде што имаме што да кажеме. Во петиот дуел, Шкендија против Силекс, 6 према 1. Да, убедлива победа на Шкендија, не знам од кои причини, Силекс некако се потопи на овој надпревар, заслужена победа на Шкендија, штом да е тим 6 гола, нема што да анализираме тука во овој сегмент. И последниот надпревар Режија, Струга Брегалница, тамо Телоп 6. Добро. Струга Брегалница, благодарам, 2 спрема 2. Струга поведе, Брегалница направи брз пресворот во вториот дел во 5 минути, потоа се излече Струга и со тоа задржаа лидерска позиција на табелата. Нека седи тело под Режија, што ќе каже табелата дека Струга има 55 бода, Шкупи втор 54 и со ова Шкендија се врати во игра за титулата која има 52 бода. Силекс е четврти 37, пета и шеста позиција за Тиквеш и Гостивар по 36, седма е Брера 33, осми е Вардар, осми е Работнички со 31, а девети е Вардар со 29, десета е Воска со 28, Брегалница 11 со 26 и последен е тимот на Македонија Ѓорче Петров со 25 бода. Следно коло, Брегалница против Работнички, Гостивар против Брера, Македонија Ѓорче Петров против Струга, Силекс против Шкупи, Тиквеш против Шкендија и Вардар против Воска Спорт.
Режија, можеме одма да одиме на втора лига Телоп, а јас ќе ги прочитам резултатите од 24-то коло. Башкими Караорман 5:1, Беласица Каменица Саса 1:1, Беса Скопје 2:1, Охрид Новаци 2:2, Осогово Детонит Плачковица 1:3, Пелистер Арсими 3:0, Победа против Кожув Гевгелија 0:1, Тетекс Вардар Неготино 1:2. Во следното коло ќе се сретнат тимовите на Арсими против Беса, Детонит против Беласица, Скопје против Тетекс, Саса против Новаци, Караорман против Победа, Кожув против Осогово, Пелистер против Охрид и Вардар Неготино против Башкими. Табелата. Беса е прва 63 бода, Пелистер е втор 57, Детонит Плачковица на третата позиција 49, Арсими е на четвртата со 41, пети е Охрид 38. Шеста позиција за тимот на Башкими со 37, а седми е тимот на Скопје со 35 освоени бода. По 31 бод, три тима, Беласица, Кожов, Гевгелија и Вардар Неготино, на 8, 9 и 10 позиција. Додека 11 позиција, има, 11 позиција имаме за тимот на Новаци, 25, 12 позиција за тимот на Тетекс со 24. Победа е 13 со 23 и последните три позиции, Бараш, или обстанок за втора лига, Осогово 20 бодови, Каменица Саса 17, 18 бодови се изминувам на 15-тата позиција и 16-ти е тимот на Караорман со 15 освоени бода. Одиме со кошарка, режија. Прва лига плейоф мажи, четврт финале. Пелистер ја заврши работата, а ТФТ го потврди брейкот. Што значи Евроникел Пелистер 3:0 во победи, ТФТ Моцар Чаир е 2:1, Феникс работнички ја заврши работата, е во полуфиналето, нели 0:3 против Феникс, и МЗТ Скопје рутинирано 2:0 води против Гостивар, што значи чекаме разврска уште да се потврди МЗТ и разврска на надпреварот ТФТ Моцар Чаир и ќе добиеме полуфинални двојки. Во плейофот системот на надпревари се игра 2-2-1, односно 2 игра домаќинот, оној кој прв имал подобар скор, нели, од тимовите, па гостинскиот тим игра два пати дома и на крајот мајсторката е во оној кој имал подобар скор. Одиме со ракомет пред паузата за реклами. Значи, се одигра и деветото коло, Тикве Шалкалуит 23-28, Еврофарм Пелистер Бутел 30-22, Струга Охрид 21-24 и Пролет Тиквеш 20:20, Пролет Вардар 20:21. Следно коло Бутел Пролет на 21-4, Бутел против Пролет, Вардар против Тиквеш, Алкалоид против Струга и Охрид Еврофарм Пелистер, меч топка број 2 за Еврофарм Пелистер да ја одбрана титулата. Односно, табелата 26 бодови за Пелистер, втор е Вардар 24, трети тимот на Охрид 23, Алкалоид е на четвртата позиција со 21, пети е Тиквеш со 16, шести е тимот на Пролет со 6, седми е Бутал со 4 и тимот на Струга е осма позиција со 0 освоени бодови. Толку од рекапитуларот, односно фудбал, кошарка, ракомет во најавата која имавме, која ги поздравивме политичките партии, кои многу се грижат за спортот. Ќе ја замолам режијата за блок реклами, а потоа се враќаме во вториот дел на емисијата Пом Погодок. Втората книга, Само сонцето е постаро од Македонија, од Ѓоргија Ѓорџ Атанасовски, ќе чита. Коментари, сообштени, реакции, изјави, интервјуа,
заложби за одбрана на името и идентитетот. Вечниот копнеш кон татковина. Македонска империја. Издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитајте повеќе на www.makedonskosonce.com. Визијата на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Телевизија Сонце. Единствена. Македонска. Национална телевизија за заштита на македонските национални и стратешки интереси. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Благодарам режија за блок од реклами, што да правиме алергијата со промене на времето, си го носи своето. Се надевам дека нема да побараме втор блок на реклами. Ако побараме, ќе знаете зашто е. Одиме понатаму, односно се надоврзуваме на она што прашавме во минатата емисија или кажавме дека ќе ги побараме јаките личности во пливањето во Македонија, кој го организира оваа година Multination 2024. И кога сакавме да побараме, видовме кој е организатор, бидејќи тоа не интересираше, за понатаму истражувањето да прашаме дали тука не има основа некој да испита повеќе или не. Не знам дали е тоа во рамки на истражувачко новинарство, меѓутоа на одреден сајт, на босански сајт ми се чини, преславување на мултинации, нели, пред да се одржи организатор Национална пливачка федерација на да, нели, до давката па Македонија, место Скопје Македонија, нели, Олимписки базен, центар, датум кога ќе се одржи, се одржи. Вика мерење Queens Electronics 16 плоча LED видео панел со 8 алфа нумерички редови и она најважното веројатно за домаќинот кој организира, предпоставувам, затоа што ќе треба да одиме до детали да видиме колку е сместувањето во таму каде што предлагаат, бидејќи тука најдовме и потоа и најдовме како понуда или како поима немам за Multination, ќе дојдеме до тоа, само да објаснам, па пишено тука имиња и презимиња: Васил Велков, Маријана Коцевска, Илија Стојановски, Мартин Стефановски, Лок Мембери, митинг директор е Васил Велков и дека ќе има тоа технички
состанок, официјална вечера, тренинг или расплив, ако сакате, група на години, 13 до 15, правила митингот ќе се одржи по правила World Aquatics и така натаму. Правила ми е такмичење се даде према правил мултинешн добра. Награди, три првопласирани такмичење, индивидуални мужки и женски, добиваат медали. Куп победници добиваат најбојни женски тим медали и мултинешн, класификација на местата има. Трошкови, вика, секој тим е одговорен за своите трошкови, за патот и за сместувањето. Прелиминарните пријави, квалификации дека ќе има, фајл и рокот за пријави. Добро. И сега, она што сакам јас да го споделам исто со вас, во тоа што истраживме, гледате тука прикажано, например, дека Скопје, нели, град, на кој базен и така натаму, и вика, предлагаат они сместување и вели дека во хотел парк Next Door или хотел Русија, не знам, 4 звездици, единачна соба за една ноќ 120, double room 110 евра и triple, три креветна валја 100 евра. Е, се јас не знам ова и во Барселона дали волку чини, меѓутоа во ред и веројатно тука се тие работи зашто организирале, предпоставувам, не знам. А дали имаат овластување, дали е тоа федерација на назив, која е федерација, дали се овластени лица и така натаму е многу веројатно тема за институциите во Македонија подопрен глас кој можда би презеле нешто, иако верувам дека вака не се негова спортот. И потоа имате име на фирма, пливачки клуб Нептун Скопје, банковни детали, адресата на Нептун, која банка, Свифт и така натаму, ако сакате нешто преку нив. Така да, вака, ако правиме спорт и во иднина, тогаш воопшто да не го работиме, воопшто да не се грижиме, односно нема што да известуваме, бидејќи све е најдобро, како што велат и политичките партии, како што ја отворивме оваа емисија. Еднава партија вика, имаме ние нови идеи и ќе ги имплементираме, веќе слушнато и видено, а другава која е на власт и која валја сака да се одржи на власт, па објаснува дека тие многу се грижеле за спортот. И тоа е многу интересно, меѓутоа ваквиот начин прашуваме мултинации дали е ова начинот да се гази преку луѓе, што го говоревме минатата емисија, дали е човечки и дали треба вака да се постапува. Искрено не знам, меѓутоа дали е ова правилно и легално е големото прашање. И не знам дали тука има основа за лажно представување, ако е организатор федерација некоја, не знам, нели, бидејќи ја знам една федерација и еден председател, пишува тука и во Агенција за млади и спорт, меѓутоа очигледно непочитувањето и да се одработи за некого во позадина за одреден председател на спортска институција е поважно во овој момент отколку да се човек покае и извини за нешто што сака да каже дека прави, дека прават добро за спортот. За жал, резултатите, особено на мултинации како домаќини, покажаа дека не сме напреднале многу, зошто, нека си видат самите, меѓутоа начинот на кој се постапи и на кој можеше и поинаку да се случи, а овој мултинации дури не мораше да се одржи, времето ќе покаже дали на овие наши забелешки сме во право. И кога го најдовме линкот, почувствував дека нема потреба, бидејќи онака тие, што знам, ликови или лица, сигурно не би биле ускладени и не би дошле овде во емисија, затоа што нивното, кога сметаат дека се во право, бараат тука некое извинување до нашиот уредник, па
некако ги снема со тоа барање, не знам што стана, меѓутоа во ред, меѓутоа вака базичен спорт за профит може да тера и фудбалски тренер и кошаркарски тренер, треба само малку да познава пливање, не знам што, пропозиции, да заземе еден клуб и утре да каже, слушајте, јас ќе организирам. Така да, таква слика давате во овој момент дека секој може да прави што сака со спортот. Тоа ви го покажал оној кој во вашата позадина ви даде за право, ви даде ваучери, ви даде, не знам како да наречам, слобода некоја, дека вие сте главни, па тамо во... Ви даде да организирате се, нели, и во тој домен се почувствувавте силни дека можете се да правите. И таа е таа погрешна слика за спортот, каде што политичките партии, кога имаат вакви изборни кампањи, треба да се грижат за овие работи што се случуваат во спортот, а не да кажуваат на народот колку они ќе изградат, ќе направат и ќе создадат услови. Побогу 21 век сме уште збориме за инфраструктура. Сакате да ви ја кажам убавата страна на спортот? Па, тоа се случи и на 6 април токму кој имаше мултинација и вечерта, утре дента во Билбао, во Баскија, 1 милион луѓе надвор ја прославија, 40 години чекајки на титула од клубот кој никогаш не испаднал во шпанската премиера. За овој викенд да збори целиот свет за Бајер Леверкузен и Чави Алонсо, со освојување на првата историска титула, која е 119 години. Пет пати втори во Бундеслига, еднаш ка во финалето на Лига на шампиони и прва титула после 119 години. За да се покаже големината на оваа титула на Чави Алонсо со Бајер Леверкузен и сето она што се случуваше после над преварот и славијето кое денеска се уште трае, е моментот дека лани минатата сезона Чави Алонсо го презема клубот на 17-то место, а завршија 6-ти минатата сезона и отидоа во европско надпреварување наречено нели Лига на Европа. Тамо се во овие моменти во полуфиналето каде што играат со Вескем и имаат предност од 2:0. И повторно еден податок за Бајер Леверкузен ќе кажеме, во убавината на победата, кога се спуштија сите навијачи нели на терен и така натаму, а и како не би, е моментот наречен од 80 до 90 минута, повторно постигнуваат еден или два гола. Е тука се тие убави работи кои треба да ги гледаме, а не грдите ветувања или пак силата, ако некој ви ја даде, па да кажувате вие дека сте легитимни во нелегитимноста. Со мултинации, со пливање, со тие луѓе сме завршиле. Нема потреба да ве бараме, затоа што и кога ќе подразмислам подобро, не заслужувате да бидете гости во оваа емисија. Затоа што на базичен спорт сте му намалиле вредноста за пута 10 места кај мене во моите очи во поглед на тоа што интересот ви е побитен. Не е само на децата да им викаме ајде браво, добри сте. На децата им треба правилен развој и мотивација и не сакам да ги спомнам, меѓутоа вие многу добро ги на некој начин ги користите нивните како да кажам слабости за да демонстрирате некаков мултинацији митинг на пливање. Одиме со Агенцијата за млади и спорт, имаше некои мали реакции, некои беа позитивни, некои беа негативни, некои ми ги кажа на стадион во лице, благодарам колега, се надевам дека кога ќе примите совет и комплимент, мора да го прифатите, а критика кога ќе добиете од колега, првенствено треба да ја прифатите, второ да ја размислите, а трето тогаш да одите во контра доколку сметате дека вашиот став е како што треба. Што сакаме тука да напоменеме? Истражувајќи овој викенд, сакам да појаснам дека некој многу добро, разумно или неразумно го направил потегот од национално, бидејќи нели тука има сектор за
капитални инвестиции и објекти за спорт. Порано објектите за спорт беа од национално значење и беа национални објекти. И кога значи национален интерес, значи тој објект е од национален интерес и треба да продуцира таква терминологија, односно кога е во спортот да произведува спортисти, а спортистите да се обидат да произведат успех за нивната матична земја. Е сега, капиталните инвестиции, тоа е променето и се дава тоа капитални објекти, капитална инвестиција. Гледате, го нема националното, што значи капитално се мисли на профит, на рекреација, на сите тие работи. И ова е многу интересно. Точно знам и кој директор го промени тој израз, кога, кој сегмент на закон за спорт. Е многу добро да се посочи во одреден дел, бидејќи со давање на концесија на објектите на користење се... Навратете се 15 години, 20, ќе видите дека тука почнува каша попара во спортот, односно немање услови, бидејќи оп, приватњак земал објект и му е окей, може да прави што сака, па сега тебе ако ти прија да плаќаш термини, плаќај, користи, вежбе што сакаш. Ако сакаш и, не знам, качување на карпа и така натаму. Така да, во ред се, вашите нели, критики кон ова, меѓутоа јас сметам дека, еве гледаме едната политичка партија, вели дека ние кој ќе доеме на власт, Агенција за млади и спорт нема да постои, ќе биде Министерство за спорт. Добро, во ред. Меѓутоа, дали мислите дека само со создавање повторно на Министерство за спорт, кое сме го имале, и со самиот назив на Министерство за спорт, дека спортот ќе се среди преку ноќ, или дека ќе се одработи, па тука луѓе има, треба да има науката, односно Факултетот за физичка култура, Олимпискиот комитет рамномерно да ги проследи тие програми кои може, кои мора да се имплементираат, ако имаме здрав разум, односно сите да бидат дело тие програми кои може да се имплементираат за подобар спорт и сите да видат некаков бенефит. Не зборам овде за финансиски. Финансиски бенефит може сегашново раководство за МОК да напише книга како се прави бенефит. Например, зошто некој за тие, често слушаме како Даниел Димевски говори за Олимпик, за олимписки вредности, за олимписко движење. Зашто некој не го праша од тие што сте му десна, лева рака и така натаму, или кој сте близко до него и кој ве тапше и кој ви, на кој ви дава сила вака да се однесувате кон спортот, зашто не го прашате колкава му е, например, платата од Олимписки комитет? Или на ударното трио, например, на Сашо Поповски и Владимир Богоевски. Дали вака сте се запрашале? Па да видите колку они го вреднуваат вака спортот со тоа што на вас ќе ви дадат проект или некоја трошка или нешто ќе ве потикнат да работите. Многу погрешен збор кој првен имам слушнато како го користи тој збор Данијел Димевски, за потоа самиот во одредена емисија да каже дека тоа е погрешен збор, контрадикторен сам на себе. Така да, зошто на пример не се запрашате тука некако да ви, да направите една паралела, да видите колку тие зборови или тоа олимписко движење, олимписки вредности од позиција на председател, а овие двајца веќе 16 години тамо, го ценат олимпиското семејство на пример. Дали може да си имате, да имате некоја таква перцепција? Па потоа дојдете во емисија тука повторно сите вие кои сте уз нив, нели, патем кој не знам дали треба нешто Македонскиот Олимписки комитет да соопшти на јавноста во текот на оваа недела, ќе почекаме, ќе видиме дали е тоа така и дали некој смета дека тоа собрание така треба да изгледа на Македонски Олимписки комитет и дека е валидно на пример. Меѓутоа првенствено еве ве
оние кои сте до него, прашајте го, најдругарски ако може, да го прашате, например, платата, да видите колкава му е, да видите колку таа Олимпик Черитин или книгичка, тајното гласање што ни кажуваше дека тоа е алатката и така натаму, да не го цитирам и сето тоа, да прашате таа алатка на први, која ќе чукне часот за плата, да видите колку е добра за олимписките вредности. И земете ги на нас за 4 години, например, и погледнете олимписката вредност, колку ја вреднува на контото, например, на неговата плата. Интересно, зар не? И потоа, немојте да разговараме за вредности на спорт. Оваа емисија покажала многу поголем вредност во име на спорт, каде што сме прикажали и објавили. Не ни интересирало партии, и пак нема да ни интересираат партии. Утре да дојде, не знам, и било кој прв човек на спортот, ако не работи кога што треба, секако дека ќе биде прашан, ќе биде повикан, ќе се разговара на темите и ќе спориме, зошто да не. Меѓутоа, досега искуството вели дека на првата критика секој директор на Агенција за млади и спорт го дига носот, прави гестикулации и се љути. Е сега, едно е што сме ве ценеле како спортски работници и како спортисти кои сте постигнале. Меѓутоа, немој да ни навредувате интелигенција од позиција на политичари и спортисти, како вие се знаете за спортот. Тоа е малку, би рекол, некоректно и према новинарската афела, и према новинарите колеги мои кои се која работа темата спорт, а особено и преку моментот наречен што значи да се развива спортот. Одиме понатаму во поглед на Македонски олимписки комитет, која веќе го спомнавме, се надевам дека до крајот, само да провериме да нимаат некоја промена, се извинувам, ќе мора да го отвориме сајтот, да не смениле нешто во управен одбор, а ние да не знаеме. Не сме провериле оддамна, нели? И да видиме дали е се уште истиот управен одбор. Оддамна нема ли управа, седница на управен одбор да донесат некое решение. Горан Джиковски, Ласко, Тони, Александра, Емил, Сашо Пеше, Поликсиње Петар. Тоа е исто, да видиме во федерациите. Пардон, гимнастика, голф, се уште стои. Добро, тегови, лизгачки, мечувалечка од бека, пинг-понг, пливачка, спорткоја пливачка, таквондо и триатлон во ред. Нема промени, меѓутоа она што го забележав денеска, имало вест дека, само момент, сега ќе ви кажам, колку се вреднува. Знаете, многу е лесно да доделите награда. Вели МОК Викенд, МОК ТВ со повеќе преноси викендов. И сега преносов е само пренос и линк нели оди. И може да гледате и се е тоа нели, например, еден кадар и така натаму. Пренос, само да појаснам, пренос значи пренос со коментар, со пренесено што се случува, со најава, со одјава и така натаму. Така да пренос, ако само дадете слика, не е пренос, меѓутоа во ред, без ништо прикажано и така натаму, него само имаш линкот, да, наместен кадарот, наместен шиба и кажи дека имаме пренос ставено. Во ред, како и да е, различните вредности со една друга земја, наскоро, во низа интервјуа на полн погодок ќе ги прикажеме во поглед на како се работи, бидејќи тука во одреден спорт, кога побаравме интервју од тој спорт, отприлика во таквандо ќе дојдеме сега и до нив. Не можевме да дојдеме до интервју, не знаеме зашто, во ред. Одбиени некаде сме три пати можда и нема проблем. Не знам од што се почувствувале, можда од нас нешто загрозени или нападнати, меѓутоа
Знам дека имаше и некоја друга иницијатива и тамо луѓе кои кажуваат дека неправилно е нешто и со Тајквондо Федерација и така натаму. И така натаму, па ќе видиме, не знам, ќе ги побараме и тие други луѓе, другата страна да ја слушнеме. Меѓутоа, за сега од една друга земја, со три пати европски првак, сега се учество во Олимписките игри во Париз и така натаму, ќе направим една паралела во боречки спортови како треба да изгледа еден центар. И дури центарот има направено, како да кажам, сега ќе ви кажам, слика на дзид на славата. И кога прашав зашто е тука прикажан или поставен, вика за кога ќе влезеш, вика, да се видиш кој си, например, зашто идеш у 5 саат, у 6 саат на тренинг са бајле да се подсетуваш и така натаму. И таква некоја психолошка мотивација за тоа, нели, колку таков мал сегмент значи многу за спортистите. И сега тука треба ние се уште пак да збориме и да слушаме како некој, нели, кој сега е функционер во спортот, се грижи за спортот, како сега политичките партии ни кажуваат, остајте до сега што беше, да видите ако ни изберете нас сега што ќе биде во спортот и така натаму. И сувишно е да збориме за такви детали кога навредува, знаете, ќе изнесете еден тон емисија и ќе направите еден тон интервјуа, ќе отидете на страна и не е коректно така да се однесуваат луѓето, а знаете дека може да биде подобро. Знаете дека може. Не може да е подобро затоа што политиката е пандан број еден штит на тие луѓе, бидејќи политиката кажува кој ќе биде. Затоа не може да биде подобро. Затоа што не е дадена шанса на спортско размислување на спортистите како размислуваат. Па спортистите кога носеле успеси во било која земја, од лице место ги го виделе тоа искуство. Не викаме дека знаат се и на нив им треба логистика и поддршка во другиот сегмент. Меѓутоа во спортскиот дел не можете да им го земете тоа што го имаат како знаење. Значи, тврдам одговорно дека политиката е проблемот број еден, луѓето кои се цело време на власт, дали се менува или не, го не даваат на спортот да диши и да носи одлуки, а политиката само да ги потврдува, односно да биде некаков штит на сите тие одлуки или поддршка, а да не прави мешање проблеми, има ли за мене 10 денари од ова, има ли за мене 2 евра од ова и така натаму, бидејќи, ви кажав, и со тоа покажување конструкција на работни места во Агенција за млади и спорт, со тоа собрање на Македонски олимписки комитет, спомнување на политиката, ќе дојдеме до она што ние сакаме да го зацртаме како емисија, односно сите работи некако да ги споиме, да дојдеме до најсилните луѓе во земјата, кои ги штитат овие луѓе. За тоа нешто повеќе може да во петок ќе видите одреден човек кој е функционер во спортот, во неприроден спорт за него, во неприродна средина, ама во штитеник или штит кон еден човек и слика да покаже цеа дали е силен, дали се плаши или не знам. Меѓутоа, ќе го изанализираме кога ќе ги комплетираме сите тие информации за емисијата во петок. Режија, сметам дека е доволно за оваа 63-та емисија. Кратко, јасно, гласно, кажано се, 50 минути од нас за сите гледачи на телевизија Сонце. Се гледаме во петок со нова емисија. Се надевам доколку се комплетира тоа истражување на ова последно искажано дека ќе го објавиме. Можно е и ненадејно интервју да има, ќе видиме. Чекаме потврда. Во секој случај, како и да е, се гледаме во петок со нова емисија. Ви посакувам убав остаток од денот и убава работна недела. Довидување.